Денес сум во Штип, не е можно да е толку жешко. Значи, јас секој ден на различно место може да бидам. И зошто сум во косата ко Алберт Ајнштајн, не знам. Јас стигнав Скопје. И со Господ напред. Стигнав на местото за одмор. Ќе поседам малце и за 2 сати имам воз за Битола. Со Господ напред да сум Битола, а со Господ уште понапред, за неколку дена треба да сум Охрид. Мислам дека имам најфенси куфер во историјата. Ова возот е буквално преживување. Треба да се бориш за да преживееш. Ова е мојот тестамент во случај да не преживеам. Ми се јаде, не ми се седи повеќе тука. А возот пореметва ментално. Треба да ги укинат возовите во Македонија. Абе, кај да те носам, ајде? Кај да те носам? Зошто идиш по мене, маце? Врати се дома. Кај тргна, бе, мацо? Кај ќе одиш? Кај се засили? Не, ова маче стварно е екстремно маче. Кој знае шо сигнали пробува да фати со опашката. Шо правиш, бе, маце? Шо правиш? Шо правиш? Ти да не си капено маче, бе? Да не ни се лутиш малце што те капевме, а? Ко наврната. Веќе може да забележите дека јас се вратив Битола. Буквално цел ден денес се занимавав за лекарско да извадам и конечно извадив. И плюс се занимавав за феријалната пракса. Денес сме четврток, 29 јули. Утре се мислам да одам Охрид. Уште не знам што да правам. Така да ќе видиме во иднината што ќе се случува. А сакам да се капам, ми се капи. Ако некој се прашува да како би изгледале, ако ненадејно ве мани напон од 360 волти, можам слободно да ви кажам дека вака би изгледале. Јас само што станав и треба да се доспремам. За 1 сат отприлика треба да тргнам за Охрид. Јас сум припремен за тргање. Не е можно нешто на време да дојде тука. Седам на линија, чекај. И камера држам, и куфер носам, и со тебе зборам. Сѐ уште никој за смештај ме нема прашано, тоа е чудно. Па добро, блиндирана врата имате. Во шо и да се деси, безбедни сте. Ќе ме скапиме? Ајде. Облечи се само и Купачи глава ми одиме. Е, па ајде. Ајде, ајде. На шо плажа ќе идеме? Горица 2-3 тоа кај. Ле, ле. Вие, брат, многу. Ле, ле. Шо има, Иво? Е, нокти, ова, она. Се работи? Се работи. Значи, чим ајвар имате, се прифаќа одмора. Вчера во 2 јадев ајвар. Вака изгледа вистински охриѓанец. Hello, hello. Градиште цело време сам си одеш и си збораше самиот со GoPro. Брат, јас овде Таква ми е работата. Леле, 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 тие тревките, колку не можам да ги допрам. Не се овие страшни. Оф. Бобан, Бобан. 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 На три, два, еден влегувам. Три, два, еден. Се напи вода. Заборавив како е да пливаш онака. Јас. Сега ќе пробаме да направиме страшен скок. И ќе те фрлам зад мене, ти скокај зад мене. Зад тебе? Да. На три, два, еден и ме фрлаш. Добре. Три, два. Ама еден го заборавивме. Добро. Чекај. Добро, три, два. Ова беше јако. Ај уште еднаш. Ај па. Е, чекај, чекај, врати се, врати се. Врати се, врати се. Кај бе? Брат, ќе се удам. Ама само се пикна ни три, ни четири. Ќе се удам. Ајде, три, четири. Три, три, два, еден. Три, два. Ајде. Ајде. Скокај, скокај! На петица ми се, мано. Де, ова го направи, брат. Шо се деси? Брате, за Африканција. Избегувај од вода, ќе се удавиме. Избегувај од вода да се сместиш. Што ти се деси, бабан? Притисок во досо и во глата ме мана. Па излези, ела. Снимај се со GoPro-то. Снимај. Бобан се дави. Бо, како ми влезе во нос и ме удре во глата горе. Еј, 3 сати си во Охрид. Стварно, а ќе умрев. Леле, глата, еј. Ко више тука, ко воздух вака да имам негде. Може да се сликаме? Може да се сликаме. Да донесам телефон. Ајде, ајде. Чао. Ништо, чао, чао. Одиме? Ние си зедовме педалинка и сега ќе педалинкариме ваљда. Дечки, не знам за вас, ама јас скокам. Сакам салто да пробам. Јас не знам салто. Ни јас. Ама песните? Арни се. Не би рекол. Не знам зошто мислев дека ќе го направам. Си го скршив грбот, си го скршив. Му ја предавам камерата на камерманот. Бегајте му, бегајте му, бега, бега. Брат, бега. О, ќе се фрли. Ми се бендисва саунд ефекти. Рич ме разваќа. Се мал. Еј, над мене ќе скокаш? Сакаш од... Еј! Не може. Како? Не, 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 не. Вервај ми, многу добро. Не можам да вервам. Легни тука и ќе те скокнам. Нема ништо да ти направам, туку падни над тебе, глуп е премногу. Не би ме чуда. Скокам да онаму сигурно. И јас се кршам и ти се кршам. Еј, тоа треба па ово да ми направи. Ајде. Три, четири. Еј, абе скоро замина. Ти во мене не веруваш, бе. Тоа беше страшно. А знаеш шо? Ни јас во мене не верувам. Ќе умриме. Еј, јас имам кифла, ќе преживееме. Ама ми се залепи устата, човек. Ја зеде кифлата тука? Мене ми се залепи баш сега. Дали кифлата овде си ја носи? Да. Како мирно кажа. Да. Да. А, не знам, смислам салама, кашкавал. Е, кашкавал, стоп, еј. Еј! Тоа јако. Дај бе да видам шо прави. Иди доле, а. Дај да видам шо прави. Кај ми е? Миш butterfly. Ранецо онде му е. Butterfly риба. Ранецо! Зашто јадењето? Butterfly сми. Не, не, сепак немаме кифла, тоа е. Брат, не ми се весла кога ќе го видам ова. Не ми се весла. Не ми се весла кога ќе го видам ова. Да треба само да зборате и да снимам, никој ништо нема да ве разбери. А да не гледат ќе разберам нешто. Лутат, брат, очи. Лутат очите. Има хлор водата, затоа. Имам влезе. А, шо правеше овој вола, се давеше. Еј, да земам бе да се напијам малце. Што правите, вода пиете? Се шлагам, замислам дека пијам. Еј, брат. Страшно. Шо? Ќе скокаш ти или ќе скокам јас? Еј, ќе ме прскал. Еј, тој падна. Се сетив дека тоа ќе го правиш, а јас не мислев тоа да ти го правам. Крпата поводен од мене. Шо правиш? Шо правиш, бе, брат? А го фати цунами, ете кој е крив. Торнадо во Живојно, цунами во Охрид. Армагедон во Македонија. Јас мислам. Брат, скроз песната. Секој прави тоа што не треба. А че, шо ако тргнеме на кај Албанија? Брат, ќе ни дојде од Албанија полиција. Да? Да. И ќе мора после да одиме таму во станица во Албанија. Тие ќе не однесат, ние со педалинката ќе одиме. Ај, сакам да се кажам. Види, Ама имаш ко воздух измеѓу глата и косата. Клај ме. Не може. Не може. Не можеш да клаиш, зошто не можеш да клаиш? Треба Bluetooth вака. Треба да се конектни со Bluetooth. Бежично е. Тука има една милијарда патики. Да треба да си ги најдам моите, не знам кај се.